Во официјална посета на општина Велес денеска беше неговата екселенција Хиронори Савада, амбасадорот на Јапонија во Македонија. Повод за посетата е донацијата на јапонската амбасада нов рентген апарат наменет за потребите на Општа болница Велес. Овој проект е важен не само за граѓанките и граѓаните на Велес, туку и за целиот регион, затоа што нашата болница е регионална и дава услуги на пациенти од целиот регион, не само на Велес. I am so happy to be here in Veles for the first time. Пресреќен сум што сум прв пат во Велес да ја потпишам помошта за грант за општата болница. Ова е осмиот договор за грант за помош потпишан оваа година во рамките на програмата за мали грантови, позната како GGP програмата, и пети во Велес откако програмата се спроведува во Северна Македонија. In North Macedonia. Договорот за грант го потпишаа јапонскиот амбасадор и директорот на велешката болница, доктор Божидар Бојаџиев. Во моментов, нашата болница располага само со еден рентген апарат, кој што е недоволен да ги задоволи потребите на нашите пациенти, посебно сега во времето на ковид пандемијата. По потпишувањето на грантот, јапонскиот амбасадор и неговата сопруга се упатија на кратко разгледување на велешката болница.